Сонот за подобри услови за работа ги празни македонските болници. Македонскиот кадар се иселува, а граѓаните остануваат без здравствена заштита. Во Штипската клиничка болница, освен лекари, недостигаат медицински сестри, болничари и хигиеничари. Млади лекари се потребни на анестезиологија, ортопедија, хирургија и очно. Најпотребни се анестезиолози, на одделот за ортопедија, на одделот за очни болести, значи тоа се и на одделот за инфективни, каде што имаме, да речеме, најитна потреба, така ние ќе го креираме сега планот за наредната година кога ќе ги правиме програмата за специјализација. Десеткуваниот кадар не е проблем само во Штипската болница. Со него се соочуваат и другите болници. Недостаток има и кај матичните лекари, кои поради пензионирање се принудени да ги затворат своите ординации. Потребни се итни решенија и законски регулативи за надминување на проблемот, алармираат од Здружението на матични лекари. Анестезиолози фалат, значи, во најголем дел во земјата. Идат од Скопје, трансфузиолози идат по другите градови. Еве, за Велес можам да кажам, кожен доктор немаме, еден очен имаме, ушен немаме во болницата. Едноставно десеткување кадарот по болниците. Ние имаме болници, но или апарати не работат, или кадар недостига. Според податоците на Асоцијацијата на млади лекари и специјализанти, само во изминатите 3 години 800 лекари ја напуштиле државата, иако за истиот тој период продуцирани се 600 млади лекари.